пред да дојдат на власт, го критикуваа проектот Скопје 2014-та. Но две години подоцна, инвестицијата од половина милиарда евра ќе биде дел од стратегијата со која градот Скопје ќе се бори да ја освои престижната награда Европска престолнина на културата за 2028 година. Споменикот на Филип II Македонски, кој е дел од проектот Скопје 2014 година, доби препорака од работната група на Министерството за култура да биде отстранет бидејќи бил незаконски граден. Меѓутоа споменикот, како што може да погледнете, не беше отстранет, а две години подоцна новите градски власти решија токму со проектот Скопје 2014 година да аплицираат за Европска престолнина на културата за 2028 година. Во телефонска изјава за телевизија 21, ова ни го потврди Роберт Алагьозовски, советник за култура и координатор на тимот за подготовка на оваа стратегија. Па, Скопје 2014 е, да речеме, наследство, предходно наследство, кое што на некој начин ќе треба да биде опфатено во развојот на оваа програма, се разбира на креативен начин и се разбира согласно желбите на граѓаните, на културните професионалци и слично. Тоа е дел од наследството на Скопје, веќе станато, кое што ќе треба да се промислува и во идната и во оваа идна програма и апликација, во идната визија за градот. Да. Скопје е еден од најзагадените градови во Европа, место во кое се рушат паркови за да се изградат згради. Граѓаните мака мачат со уличните кучиња. Но градоначалникот Петре Шилегов е оптимист дека сето тоа ќе се промени наскоро, кога ќе бидеме прогласени за Европска престолнина на културата 10 години подоцна. Искуството од досегашните престолнини, а кое што со Пловдив можеме да го споделиме, покажува дека за секое вложено евро градот добива назад 8. Токму затоа оваа титула ќе значи изголемен број на туристи, препознатливост и поголем развој. 2027 година брзо ќе дојде и ќе помине, но она што како град ќе го добиеме и ќе остане како негово наследство, ќе трае со години и години потоа. Пред точно две години, Шилегов рече дека Скопје 2014 станува реално опасно за граѓаните на Скопје. Тој тогаш побара јавноста да знае дали некои од проектите се закана за безбедноста на граѓаните. Инаку, бугарскиот град Пловдив е избран за Европски град на културата за 2019 година. Оваа година пак, престижното европско признание го доби главниот град на Малта, Валета.